На кај одиме? Сега овој пат не носи за помеѓу Дреновци и Десово, ова е раскрсница. Кај мостот. Значи, колку километри имаме лево е Десово, Дреновци е десно. 3 километри, 3 километри. 3 километри. Да. Све ваков патот е. Патот е полош, не ваков, ова е подобро него сега нагоре. Беше асфалт, сега нема, не се знае. Не, А не. Кога беше асфалт? Кога беше, пред 50 години. Пред 50 години асфалт имаше? Како ќе дојде власт на Пред 50 години асфалт, сега нема ништо. Нема ништо. А бога ми, гледам дека нема ништо. Да, да. Која власт и да дојде, се ќе биде за избори, за гласање, а инаку тоа Колку отприлike тутун селото има, Дреново? Оф, многу тутун се вади во Дреновци, негде фамилија вади просек по 3 тона тутун. По 3 тона. Да. Колку фамилии, да речеме? 250 жители се, значи 200? Па тие, да, 250 жители, толку е, да. Значи, 3 тона по 10, 30, 100, 300 тона. Така. Најмалку 300 тона. Најмалку 300. Најмалку 300 тона, најмалку, да, 300 илјади, по од 3 милиона евра минимум извозен тутун. Така, така. Зоки! Така е, така е. Ау, колку кошта бе ова патот, бе? Кошта многу, а ништо не е направено. Зоки, бе, ќе ми кажеш за браната каде треба? Браната помеѓу Небрегово и Дреновци. Тоа е над селото, помеѓу Дреновци и Небрегово. Конески! Конески. Еј, кај не дотера се, стигнав и до кај Конески. Кај Конески, Блаже Конески. Со Конески му го направија патот. А, за спојникот. Конески немаше. А пак за селаните не? Лево, десно. Кај да одам? Десно, десно. Лево, десно. Значи, останалне си се Лево, десно, да. Најкатастрофални, со најмногу жители. И овде се гледа дека некој пат имал асфалт. Најчурок пат. Ама се, значи, земјоделие не можеш да функционираш, вода немаш, капка вода, вода носам од Дикече. Вода носам од Прилеп, од Мажучиште, кај ќе стигнам? Значи, ти кога вода за пиење немаш, па за наводнување да не зборувам. Че, за пиење немате вода? Капка немам за пиење. И од кај носите, бе? Сега ќе ти кажам, овде ни обетија, има едно куќурче направено, тоа требаше да биде за вода да ни носат преку општина. Аха. Која општина? Па Долнени. А, Долнени. Рекоја, а демек се расипал моторот, прекинаа ни. И од тогаш сега се прави мотор, утре се, никако да се направи мотор. А кога тоа обеќање ви даде? 3 години, 4. Фазна. Значи, ние кога да дојде избори, значи излегуваме ферски на гласање. Кој како дојде, ќе биде секако, годинава се почнува патот да се прави. Е, она е тоа за водата.